Во рамки на петото коло од првата женска одбојкарска лига, екипата на Младост СУГД од Штип го претрпе четвртиот сезонски пораз, откако загуби од екипата на Фит Фан Волеј со 3-1 по сетови. Во првиот сет штипските одбојкарки прикажа одлични игри, сетот го доби со високи 14-25. Во вториот сет домашниот тим веднаш врати со сличен резултат, откако сетот го доби со 25-16 за 1-1 во сетови. Третиот сет одново го доби домашниот тим со 25-20, а веќе во четвртиот сет Фит Фан Волеј беше далеку поубедлив со резултат од 25-15, со што тимот дојде до втората сезонска радост, додека пак штипскиот клуб го запише четвртиот сезонски пораз. Во однос на останатите натпревари, Ускана Волеј дома беше поразена од Јанта Волеј со 0-3, Работничка се намачи со Наковски Волеј за триумф од 3-2 во сетови, а пак Струмица дома беше поразена од Вардар со 0-3. Во однос на табелата, Работничка е лидер со 14 бодови, колку што има Јанта Волеј која е втора. Наковски Волеј е трет со 11 бодови, Фит Фан Волеј на четвртото место на табелата со осум бодови, на петото место е Вардар со пет бодови. На шестото место е екипата на Младост СУГД од Штип со три бодови, колку што има и Струмица која е седма, а на дното, односно на последното место е Ускана Волеј со два бодови.